Неажурност на институциите или некултура на учесниците во сообраќајот. Чива е одговорноста за грдата слика на автопатиштата? Расфрлани шишиња, картонски кутии, остатоци од храна, пластики, кеси. Што се има на патните појаси низ државава? Ѓубрето е расфрлано низ целата длабнатина покрај патот. Таа веќе станала мини депонија. Освен храна и пијалоци, расфрлени се и предмети од пластика, но и делови од мебел, јасно видливи и за возачите и за патниците. Автопатот Мајка Тереза е дел од Европскиот коридор Е65. Да не ја загадуваме нашата иднина, пишува на големиот знак поставен на автопатот. Но пораката не е разбрана, овој отпад околу знакот е грд доказ за тоа. Од Скопската обиколница автопатот води кон Тетово и кон Гостивар. Сликата е иста по целиот пат долг 25 километри. На патарината има канта за отпадоци, но таа е празна. Јас живеам во Швајцарска. Таму што останува од цигара, ми е решено да го ставиме в джеп. Овде, како ќе видиш, така ќе постапиш. Четири институции се одговорни за одржувањето на државните патишта. За редовно одржување на патиштата на Македонија пат за оваа година му се префрлени 62 милиони денари. Во оваа ставка редовно одржување не се споменува собирање на смет, но и покрај ова од државни патишта велат дека тие средства се наменети за чистење на сметот. Екоклуб пак е приватна фирма од Битола, чија грижа треба да бидат сметот на наплатните рампи и на паркиралиштата покрај автопатите. Нивна задача е на сите наплатни рампи да постават канти за отпадоци и два пати неделно да го собираат сметот што се фрла во нив. Четврта во низата на одговорни институции е градежниот институт Македонија АДА Скопје, кој има обврска да врши надзор и да реагира кај надлежните кога ќе најде на поголем смет, но нивната главна задача е да вршат надзор врз квалитетот на изградбата на патиштата. Оттаму кратко не изјавија дека неколкупати годинава писмено реагирале до Македонија пат. По нивните ургенции сметот бил расчистуван, но по неколку дена сликата се повторувала. Македонија пат за оваа година направила план и спровела 5 акции за собирање на сметот. Тие се жала дека не може да собера толку колку што возачите може да фрлат, затоа што не се комунално предпријатие. Ние во соработка со нашиот инвеститор, јавното предпријатие за државни патишта, сме направиле неколку пати акција за собирање на тој смет, но очигледно дека не е доволно. Во една таква акција, значи, комплетно се чисти целиот патен појас и во колку учесниците не би фрлале смет, значи, тоа би останала таква една видлива, убава состојба, но за жал не се случува тоа. И кога институциите самите ја потврдуваат својата немоќ да се изборат со сметот, автопатиштата постепено стануваат огромни магазини за отпад. Автопатот пријател свој дел од Европскиот коридор Е75, но патните појаси по него не се европски. На првото место за одмор, ѓубрето е толку напластено што остатоци од него се расфрлани и по брегот на блиската река. Ете не жал. Еви контейнери има да се поставени се. Некоја убавина што е убаво да се одржува, да се проаѓа тука овој меѓународен автопат. Неколку километри подалеку, непосредно пред на платната рампа пред Велес, нова депонија. И на последното место за одмор пред патарината за Велес сликата е иста. Шишиња, пластика, чевли се фрлени овде. Во потрага по чист патен појас продолжуваме по коридорот 10, но сега во обратната насока, до границата со Република Србија и назад кон Куманово. На 500 метри пуна платната рампа не дочекаа јајца, пластични кеси преполни со смет, остатоци од храна па дури и пцовисани животни. Каде е решението? Обично Грција не тера да чистиме. Не даваат метли да чистиме. Не постои друго решение за ѓубрето, освен метлата. Таа треба да заигра и кај нас. И за возачите, и за институциите.